да се биде град домакин на четвртата олимпијада за технички достигнувања на младите од Југоисточна Европа. За мене како градоначелник за сите граѓани на општина Струмица, како и за луѓето од Народна техника Струмица, представува вистинска чест и неизмерно задоволство. Но ништо на овој свет не е случајно, па така и ова, бидејќи добрите познавачи на нештата од оваа област знаат моште добро, колкав е влогот на Струмица на полето на техниката кај младата популација во годините наназад. Овој наш град и неговите институции и издруженија од секогаш знаеле да прифатат вакви слични предизвици и со успех да го положуваат испитот на добри домакини, организатори или соорганизатори. Убеден сум дека така ќе биде и овој. Сакам во оваа прилика да им посакам добре дојде на надпреворачите од Руманија, Црна Гора, Србија, Босна и Херцеговина и Македонија, со надеж дека на оваа олимпијада ќе го дадат максимумот од сето свое акумулирано знаење. Би сакал да истакнам дека општина Струмица целосно ги препознава важноста и улогата на образованието, науката и техниката во своите развојни процеси и е свесна за комплексноста на самата надлежност која офаќа многу фактори и дејности за различни целни групи граѓани. Од друга страна, општината е свесна и за потребите од квалитетни човечки, материјални и финансиски ресурси за квалитетно спроведување на оваа надлежност. Стратешките перспективи офаќаат развој на знаењата, вештините и интегритетот на учениците, низ воспитно образовните процеси, воспоставување современи услови и практики во образовниот систем на општината, интегрирање на локалните потреби за образование во воспитно образовниот систем и зголемување на соработката меѓу факторите на воспитно образовниот процес. Сето ова придонесува општината да се зголемува и унапредува во својот интерес за поддршка на настани од ваков вид, кои ја промовираат општината и државата на меѓународен план. Почитувани учесници, посакувајќи ви добар надпреборувачки дух, стекнување нови пријателства меѓу вас и убави спомени од Струмица, четвртата олимпијада за технички достигнувања на младите од Југоисточна Европа ја прогласува за отворена.